Почитувани слушатели, во наредните неколку минути ќе разговараме со госпоѓа Маја Димитриевска, позната на повеќето од вас, активна во нашата македонска комуна и активна сега во Macedonian Children Relief Fund. И со господинот Славе Бунтевски, поранешен претседател на Македонската православна црква Светја Недела во Еџекс, а исто така сега е член и активен во Хуманитарната асоцијација Macedonian Children Relief Fund, која е единствена асоцијација во нашата македонска заедница што може да помага деца во Македонија и тука во Канада. Госпоѓа Маја Димитриевска и господине Славе Бунтевски, добре дојдовте во емисијата на Македонското патриотско радио. Обединета Македонија, како сте? Добро сум, благодарам, Драгица, добро ве најдовме. Господине Бунтевски, како сте вие? Многу добро, Драгице. Голема благодарност до вас, како претседател на таа организација, што ни дадовте чест и достоинство да учествуваме во овој пикник. Да и лично ве поздравувам вас, Маја, ве поздравувам целата македонска комуна, македонскиот народ, народ кој се народ најдобар на светот и најлошиот Македонец е подобар од најдобриот во другата нација. Ве поздравувам и вашата ценета фамилија, вашето патриотско радио, кое долго години го слушам, преку 25-6 години, и многу ми е мило што сум во вашето радио денески. Благодарам, господине Бунтевски. Маја, вие во неделата бевте главен организатор на пешачењето и пикникот што се одржа во Колонел Данфорд Парк во Торонто, во Скарборо. Дали сте задоволни од овој настан? Повелете. Драгица, многу сум задоволна, беше преубаво, а и многу успешно. Резервацијата на паркот ни беше за максимум 60 луѓе по дозволеното, но дојдоа дупло повеќе луѓе и деца отколку што беа регистрирани. Како домаќини бевме подготвени со активности и храна за сите. Знам дека многу малку време имаме за да ги спомнам сите што помогнаа околу овој настан, но кога добивам толку многу признание, морам да го споменам и да му се заблагодарам на Славе Бунтевски. Тој беше движечка сила зад настанот, помогна да се организираат храната, донаторите и логистиката за целиот ден. Со тоа ние останатите се фокусиравме на активности и посветивме внимание на останатите гости. Благодарност и до вас, Драгица, до бордот и останатите членови на Macedonian Children Relief Fund, до младите волонтери Александра Трајковска, Марија Димитриевска, Емилија Димитриевска, Ерик Брус и Диме Бунтевски, кои ни се приклучија овој пат на овој настан. А исто така и до донаторите со нивните семејства, Митре Мајкожевски, Боб и Аница Стојановски од St. Lawrence Uppercut Meat, Summer Fresh, Драган и Верка Симоновски, Трајанка Симеонов, Кочо Аџиев, Славе и Олга Темелковски, доктор Елизабета Димовска, Владо Димитриевски, Наоми Грас, Борис и Кристина Гритановски, Ивана и отец Александар Тодоровски, Божидарка и Ивица Станчевски, Гоце Тодоровски, Владо и Кадифче Ристевски, Лидија и Гоце Деспотовски, Снежана Тешовиќ, Мајкл Олески, Магдалена и Зоран Ивановски, Сребре и Васка Ангелески и на многу други поддржувачи на Macedonian Children Relief Fund. Многу убаво, голема благодарност и од мене, како претседател на Macedonian Children Relief Fund, до вас, до организаторите, до господинот Славе Бунтевски и до вас, Маја Димитриевска, и за информација на нашите слушатели дека на тој ден собравме најповеќе пари од сите настани што досега ги има правено Macedonian Children Relief Fund, собравме околу 3200 и нешто долари. Благодарност до сите учесници, до сите оние што подарија финансиски средства и се надевам дека Macedonian Children Relief Fund, со вас што дојдовте во Macedonian Children Relief Fund како нови членови, како Господ да ве донесе, и со сите членови на Macedonian Children Relief Fund, се надевам дека Macedonian Children Relief Fund ќе постои многу долго. Господине Славе Бунтевски, поранешниот претседател на Македонската православна црква Света Недела од Еџекс, што ќе ни кажете нешто друго за овој настан или за Macedonian Children Relief Fund или нешто што сакате да кажете? Повелете. Јас ќе кажам дека е прекрасна организација, единствена организација во Канада која има право да поддржува деца на бранителите, на жртви на Република Македонија, да не ги заборавиме бранителите, да не ги заборавиме нашите деца, да бидеме добри македонски, не со зборови, но и повикуваме сите кои не присуствува и донира да подарат, да ги погледаат сликите, прекрасните дечиња кога дојдоа, кога голема благодарност до Павле и Ана Христови, кои ја донесоа целата фамилија и дури и роден денот му го славија на нивното дете таму. За мене беше и младите волонтери, голем поздрав. За мене тоа беше голема чест, голема благодарност што дојдоа многу млади, благодарност до Маја што организира тоа. Со Маја работевме долги години, знам нејзините способности, да не чест ми беше што целиот мој екзекутив учествуваше во ова, во црквата Света Недела, Славе Темелковски, Борис Гајтановски и сите други, што беа. Голема благодарност до црквата Света Недела, до претседателот Ристо Трифуновски, до потпретседателот Ице Јанкуловски, кој надчовечки се ангажира да ја спрема храната, тенкју до куварката Слободанка и Гордана, што ја приготвија и донесоа храната. Да не должам многу и го поздравувам целиот македонски народ. За тие сирачиња во Македонија да се сетат дека сите имаме деца, поминуваме низ различни моменти, различни денови. Да и видат сликите, да бидат објавени на и кои можат да подарат пари. Уште еднаш ќе искажам голема благодарност, гледам како е транспарентно, да знаат дека е транспарентна организација, може сите да погледаат, сите да видат што е. Сакам да пожелам голем успех, да го поздравам македонскиот народ, тие се силата на комуната. Така. Исто, уште еднаш голем поздрав и посакам на Маја голем успех. Таја беше прва што воведе во Света Недела, го воведе Summer School за децата, кои поминаат 200 деца, и втората прилика ја видов на ова со младите така. Пошто да не должам, голем поздрав до вас, голем поздрав до Маја, голем поздрав до Македонската комуна, до вашата ценета фамилија, до вашето радио и целиот македонски народ. Ви благодарам. Господине Бунтевски, благодарам за убавите зборови. И јас сакам голема благодарност до Македонската православна црква Света Недела од Ајджакс, со нивниот претседател господинот Ристо Трифуновски, а и со вас, господине Бунтевски, кога бевте претседател, помагавте се што требаше за Macedonian Children Relief Fund, за Литературното друштво Браќа Миладиновци и за се што е македонско. Исто и така до сите наши македонски цркви и Свети Климент секогаш помага, отворени се вратите за Macedonian Children Relief Fund. Сега на 25 октомври ќе бидеме во Македонската православна црква Свети Илија во Мисисага. Благодарност до сите управи, до сите македонски православни цркви за помошта кон Macedonian Children Relief Fund и се што нам македонците ни треба. Маја, сега вие сте пак на ред. Кажете уште нешто што јас не ве прашав, а сакате да додадете. И порака до нашите слушатели. Повелете. Уште еднаш ви благодарам, Драгица, многу за поканата. Macedonian Children Relief Fund продолжува со уште поголема љубов, а веќе подготвуваме нови настани за нашата заедница. Некои изненадувања се уште остануваат тајна. Следете не, доаѓаат убави работи. И уште еднаш од името на Македонското патриотско радио Обединета Македонија и од мене, Драгица Димовска, на вас двата ви благодарам, господине Бунтевски и госпоѓа Маја Димитриевска, за учеството на нашата радио програма Обединета Македонија и голема благодарност што учествувате во Macedonian Children Relief Fund со нови сили и нови планови. Благодарам, бидете поздравени вие и вашите убави фамилии. Се најубаво и пријатно. Пријатно. Пријатно, фала, исто и вас.